Традиционално секоја година на 1 мај општина Ѓорче Петров кај Крстот во село Кучково го одбележува Денот на Крстот. Оваа година манифестацијата се одржа по 13-ти пат и е една од ретките од ваков вид. На манифестацијата беа организирани повеќе активности, општо народен собир, учениците од основните училишта од општината учествуваа во спортските игри, богата културно-забавна програма, ликовно катче, каде ликовните уметници инспирацијата од богатата природа ја пренесуваа на платно. Она што беше атрактивно за сите посетители е војничкото графче. Највкусно и најубаво војничко графче можете да пробате овде, токму на Денот на Крстот, кога се одбележува традиционалната манифестација на општина Ѓорче Петров. Оваа година, според информациите од општината, ни кажаа дека подготвуваат графче за околу 2000 посетители. Оваа манифестација е препознатлива по подготовката на војничко графче кое се служи за ручек на сите посетители на овој ден. Градоначалникот на општината Ѓорче Петров, Александар Наумовски, ја поздрави манифестацијата и рече дека и понатаму ќе продолжи да се организира, за што општината предвидела и неколку проекти за поголемо разубавување на местото и привлекување на што поголем број посетители, не само на овој ден, туку и за време на викендите. Навистина треба да се актуелизира и ние во наредниот период изготвуваме повеќе проекти со кои што ќе биде ставено на туристичката мапа на Скопје и на Македонија. Особено тоа ќе значи многу за скопјани, бидејќи претставува на многу мало растојание од центарот на градот, место со прекрасна борова шума, со чист воздух. За тоа е веќе изготвен проект, со што аплицираме до Светска банка и чекаме за тоа да бидеме меѓу првите со кои што ќе ги добиеме овие средства. Инаку, како што знаете, може и видовте кога доаѓавте, дека веќе го асфалтиравме патот до Крстот, за да можеме тоа да го овозможиме за таа туристичка атракција и дополнително ни претставува можност да ги промовираме нашите вредности овде во Ѓорче Петров. Убавините на Кучково ги посетија голем број граѓани кои 1 мај одлучија да го поминат во друштво со пријателите и семејствата. Неизбежно беше да се сретне скарата, салата, ракија и добра музика. И дали често доаѓаш овде за 1 мај? Да. Ти се допаѓа? Да. Јас често доаѓам и сум жител на село Кучково овде. И моментално све поголем број и поголем број се село се онадува. Од цела Македонија веќе доаѓа овде више. Порано секој се направи крстот, еве патот се прошири и многу се оне. Кажете ни, дали ви се допаѓа оваа манифестација што се одржува секоја година? Како не, многу ми се допаѓа. Ми се допаѓа и многу убаво, вака скари, расположение, многу добро е.